Минатата година, поради пандемијата со COVID-19, не се одржа републичкиот надпревар на вешта жена, но затоа годинава тоа ќе го направат онлайн. Три битолчанки се во трка за општинската награда «Вешта жена». Она која ќе добие најмногу лайкови на социјалните мрежи, каде преку фотографии се прикажани кулинарски вештини на трите учеснички, таа ќе ја представува битола на републичкиот надпревар – Вешта жена 2020-2021. Вештите жени никогаш не застануваат, вели Маре Билјановска, председател на огранокот на Вешта жена Битола. На човек малку му треба за да биде среќен. Повторно, еве не, после 24 години, во време на пандемија, кога луѓето се тажни и тешко нешто може да ги расположи, жените од фамилијата Вешта жена од Битола, а и од цела Македонија, сме тука да ве направиме среќни и уште еднаш да ги покажеме нашите вештини во изработка на своите ремек дела и за момент да ви го насочиме вашето внимание на нешто што се вика убавина за очи и храна за душата. Нашите вешти жени од Битола го прифатија овој предизвик и онлайн да се надпреваруваат со останатите жени од цела Македонија. Тие ќе ви ги представат своите изработки, кулинарски дела на овогодишниот општински надпревар, со што ќе го завршиме надпреварот за 2020 и 2021 година. Вас, почитувани фанови и поддржувачи на Вешта жена, ви останува да гласате за надпреварувачките од Битола онлайн. Со вашиот лайк на Facebook ќе избереме победничката за републичкиот надпревар што ќе се одржи во месец мај. На маса број 1 ќе ви се представи Гордана Стојковска, која е трета година и завршна година, со тема «Љубов и вино». На маса број 2, Љубица Буба-Тасевска, која и е прва година на надпревар, со тема на масата «Медена земја». Со маса број 3, Наташа Гулабовска-Георгиевска, исто завршна трета година, со тема на масата «Рамка на животот». На ова место за Гран При ќе се надпреварува и Весна Петровска, која е трета година. Во понеделник на 12 април ќе биде прогласена вештата жена за 2020-2021 година од Битола, а републичкиот надпревар ќе се одржи во месец мај.